Поречиси тричасовната тета-тет средба во владата, лидерот на опозицијата Христијан Мицковски и премиерот Зоран Заев се договорија да се договорат. И покрај позитивните импулси околу неколку прашања, меѓу кои и за изборите, двајцата лидери не ги усогласија докрај ставовите околу специјалното јавно обвинителство. За Мицковски е прифатливо тоа да продолжи со работа, но инсистира на смена на актуелната постава. Заев пак дециден, Катица Јанева и тимот остануваат. Овој специјален јавен обвинител заедно со незиниот тим не може и не смее да го добие довербата, бидејќи не само што не е оправда довербата и очекувањето од граѓаните кога беа формирани, туку напротив, во многу наврати истата таа доверба ја злоупотребија. Лично мислам дека и како човек и како професионалец не треба да го добие практично да ја добие таа доверба од страна на политичките партии, но и јавноста во Република Македонија. Нашите ставови се јасни. Ова специјално јавно обвинителство треба да се вгради во јавно обвинителскиот систем на Република Северна Македонија, каде што треба да му се даде шанса овој капацитет кој што е создаден во државата да продолжи, начело со Катица Јанева и со целиот тим, не зборувам само на обвинители, туку и истражители и целиот тим кој што создадува едно трајно добро во Република Северна Македонија и да биде репер, да на тоа ниво ги подигаме капацитетите на останатите јавни обвинителства. Како што најавија Заев и Мицковски, работни групи на СДСМ и на ВМРО-ДПМН уште од денеска ќе работат на новиот предлог закон за јавно обвинителство, со кој се предвидува интегрирање на специјалното јавно обвинителство во рамки на редовното. Освен тоа, договорено и за време на изборите да комуницираат изборните штабови. Сите тие наши забелешки во оној прв дел од разговорот, што би значил еден кредибилен изборен циклус за претседателските избори, ги изнесовме, дополнително потенциравме изборни места каде што имаме докази за неправилности за време на референдумското изјаснување, да не ни се повторат, така што сето тоа во многу нешто ќе влијае дали Македонија ќе добие таа покана за отпуштување на преговори со Европската унија или не. Впрочем, претседателските избори имаме и прв, имаме и втор круг, така што многу нешто ќе зависат од владата, бидејќи владата ги организира претседателските избори. Она што исто така го договоривме во текот на изборната кампања, на оперативно ниво, штабовите да имат комуникација, заради тоа што секој пат може да се јават и нови моменти очекувања, различни од денешните аспекти на гледање, сето тоа ќе придонесе. Сите ние, 31 политичка партија, изградивме став дека прв приоритет и важен успех за државата е изборите да бидат кристално чисти. Заев и Мицковски не разговарале за предвремени парламентарни избори. Сепак договорено е 20 дена пред почетокот на кампањата да завршат сите јавни настани и промоции, а доколку е потребно на одредени места посочени од опозицијата да се повика на дополнителен мониторинг. За Мицковски средбата била корисна за релаксирање на политичките околности за кредибилен изборен процес и председателска трка и за необходната реформска агенда за државата да добие датум за преговори со Европската унија.